Еве, поминете во било која населба каде што се градат нови згради, навечер три стана не светат. Да. Пазете, тоа е што укажува на дека нешто не е во ред. Тоа укажува дека некој има многу пари. Да, ако земеме, на пример, по статистички, квадратен метар по колку имаме стамбен простор по жител, ние имаме за пет Македонии, а пола од населението ни живее под кирија или во субстандардни услови. Значи, имаме многу станови, ама имаме и многу луѓе без станови. Да. Значи, тој дебаланс што е направен за, не сум економист, меѓутоа, таму интересот за пари допринесува урбанизацијата да се шири. Ако погледнете добро западните земји, населбите веќе ги тргаат од главните градови. Значи, за убав, стандарден, еколошки живот, здрава животна средина, инфраструктура, населбите се надвор, не се згради, него се објекти што даваат добри услови за живот.